Реконструкција на владата е можна по 6 декември, за кога ВМРО-ДПМНЕ закажа конгрес на партијата, изјави Христијан Мицкоски. Реконструкција, јас мислам дека неколку пати тоа го кажав во минатото, ќе повторам и сега. Ние сега сме фокусирани на конгресот редовниот, кој што ќе се случи на 6 декември во Кавадарци. Потоа, нормално, формирање на партиската структура, извршниот комитет, општинските комитети, другите структури кои што се во рамките на партијата. И во меѓувреме, додека сето тоа трае, ќе размислуваме за одредени кадровски поместувања во рамките на владата. Сум подготвен со секого да разговарам, апсолутно, тука нема никаква дилема во рамките на коалицијата. Но се разбира, мандатар сум јас на таа влада. Така што нормално е дека последниот збор како мандатар на владата ќе го имам јас. За информацијата која и прострои утринава дека наводно од владата свое заминување најавиле министрите Јаневска и Филков, Мицкоски го оцени како шпекулација. Ве молам, немојте да верувате на шпекулации. Прво е некоректно да зборуваме за шпекулации. Сѐ уште не сум воопшто седнал да размислувам на таа тема. Фокусирани сме на редовниот партиски конгрес. Очекувам за испразнетите места да добијам во најскоро време имиња, да видиме дали тие имиња апсолутно се во рамките на тие кои што очекувам да бидат и тие имиња да ги пополнат испразнетите места во владата и во институциите. Потоа партискиот конгрес редовен, потоа во рамките на партијата реконструкција и паралелно со тоа ќе почнат размислувањата околу одредени ресори, институции и така натаму. Ова ќе биде процес кој што ќе трае. Дали коалициониот партнер ВЛЕН ќе добие министерски ресор со веќе вицепремиерската функција? Тоа не значи дека ќе има ресор повеќе. Тоа си е одлука на нашиот коалиционен партнер. Јас имам високо мислење за Беким Сали. Апсолутно, тука не треба да имаме никаква дилема, но тоа не значи дека ќе има место повеќе во владиниот кабинет.